Празник на празниците. Религија е дел од секоја култура. Христијанската религија го слави Великден. Мусулманската религија го слави Рамазан Бајрам. Великден, иде ова празник, иде светол ден, камбаните бијат, иде Великден. Великден е празник, пролет и светен радост, тој му носи на секој дете. За Великден мора да прикажам вака, црвеното јајце, на њогу го сака. Црвено бело, црвено бело, нека ми е деца весу. Голем празник, голем ден, Великден. За здраве, ке се чудо ми јајце ке купи. Şeker bayramı ne güzel geçti bu bayram. Oynayıp zıplayıp üç gün. Elini öptüm bütün komşuların. Öyle tatlı yedim ki sormayın. Şeker oldu içim dışım. Misafirlerle dolup taştı evimiz. Ne güzel oldum görseydiniz. Giyince bayramlık elbiselerimi. Veliki na ovoj praznik mu prehodujeme veliki post koji traje 7 sedmici. Великден почнува на Велики четврт. Кога домакинките ги вапцуваат првите црвени јајца рано наутро пред изгресовци. Јајцето имало значење на нов живот, а црвената боја символ на Божјата сила и моќ. Велики петок е денот кога е распнат Исус Христос. И се смета за најтежок празник. Се оди во црква и се остава дар на Распнато Христов. Се носи цвеќе и се зема друго цвеќе. Се носи дома за здравје. Минувањето под плашницата. Плашницата ја символизира смртта и воскресењето на Христос. Се смета дека оној кој минува под неа влегува како грешник, а излегува како нов човек. Прочите од старите гревови. Велика сабота е денот на очекувањето. Вечер се оди на црква, каде што сите носат црвено јајце. На понок е одолувањето на радосната вест за Христовото воскресење. По и литургијата и наливањето на Христовото воскресење се причествува, потоа се крушат јајцата и се помрсува. Другиот пост се започнува со мрсни јајца. Христос воскресен, на вистина воскресен. Ајде да се чупнеме со јајцата. Среќен празник! Рамазан Барам. За Рамазан се вели дека е султанот на 11-те месеци. Рамазан е време на пост, молитва, солидарност и во кој мусулманските верници целодневно се воздржуваат од јадење и пиење и од лоши мисли, идеи и дела. Постот почнува со изгрев сонце, суфур и трае до заедин сонце. Ифтар, јадење и пиење се дозволени во текот на ноќта. Бајрамот најпрво се слави во домот. Мајте во раните утрински часови одат на првиот бајрамски навес. А жените кои со така стануват рано и ги подготвуваат мајте за во џамија. Ги будат децата и ги облекуваат во најубавата и нова облека. И заедно ги чекаат мајките членови од семејството да се вратат од џамија. Кога сето семејство ќе се собере од дома, почнуваме екстерното честитање на бајрамот. Пред тоа, мајсите кои биле на Бајрам намазот на излегување од джамија се честитат Бајрам едни на други и си посакуваат уште многу години заеднички среќен живот. Бајрам Кутло, сум Белинджаном дедечи. Сенета Бајрам Кутло, сум Белинджаном дедечи. Тешеку гедеј. La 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 la, işte geldim. Nasıl olmuşum anneciğim, babacığım? Giydim bayramlık elbiselerimi. Çok güzel olmuşsun benim güzel kızım. Çok şirin olmuşsun benim tatlı kızım.
Şimdi bayramlaşmak zamanı. Hadi gözlerinin ellerine. Bayramın mübarek olsun dedeciğim. Senin de bayramın mübarek olsun canım kızım, sen için. Teşekkür ederim. Bayramın mübarek olsun babaanneciğim. Gel. Senin de benim canım oğlum bayramın kutlu olsun senin için. Teşekkür ederim. Bayramın mübarek olsun dedeciğim. Senin de canım kızım bayramın mübarek olsun senin için. Teşekkür ederim. Bayramın kutlu olsun benim canım babacığım. Senin de bayramın kutlu olsun. Bu senin için. Teşekkür ederim. Bayramın mübarek olsun babacığım. Senin de bayramın kutlu olsun güzel kızım. Bu senin için. Teşekkür ederim. Bayramın kutlu olsun anneciğim. Senin de bayramın kutlu olsun. Bu senin için. Teşekkür ederim. Kutlu olsun anneciğim. Elbenlerin çok olsun benim güzel kızım. Senin de bayramın kutlu olsun senin için. Teşekkür ederim. Bayramın kutlu olsun babacığım. Senin de bayramın kutlu olsun anneciğim. Senin de canım kızım. Bayramın kutlu olsun anneciğim. Bayramın kutlu olsun babacığım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bayramın mübarek olsun yengeciğim. Senin de bayramın mübarek olsun. Teşekkür ederim. Bayramın mübarek olsun yengeciğim. Senin de bayramın mübarek olsun. Teşekkür ederim. Anneciğim, babacığım, ben de arkadaşlarımla şeker toplamaya gidebilir miyim? Tabii ki de gidebilirsin. Gidebilirsin kızım. Pozdravljam studente ovog rugotno semestru od srodina čestitanja na posete rodnim prijatelja. Najmogu se radila deceta, bideki dojela od godinom broj podarici i pari, kako i od povraznite člena na semestru, tako i od goste. Родните и приятелите кои дојгат или кај кои се одначеситање. Бајрамскиот ручек е богата со разни видови јадења и секако со традиционалната баклава. Бајрамските празнични дела поминуваат во весела и срчна атмосфера, со чувството на гордост и среќа. Şimine arkadaşlarımızla bayramlaşmaya gidebilir miyiz? Tabii ki de gidebiliriz çocuklar da çağıralım. Гости и си го честитаат празникот Великден и Бајрам. Великден и Бајрам се празници на љубовта и мирот. Ние се почитуваме меѓусебно, но религијата и идентицијата ни е различна. Но срцата, душите ни се исти, да се сакаме и почитуваме и за Великден и за Рамазан Бајрам, сега и секогаш. Иде мачка покрај тебе, пази да не те огреве. Чувај мишу реп, да не биде свет. Ако биде свет, опаше ти е. Брза, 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 брза. Ja se tarem, ba se tarem, u
sağ ölmüş ben satarım. Ustamın köşkü yazıdır. Satsan 15 liradır. Zambak zumbak döne kana iler. Zambak. Dostum bir bataya kadar attırın kara. Haydi doğdum.